Сексуалната злоупотреба на деца останува сериозен и континуиран проблем во Македонија, покажуваат најновите анализи на Народниот правобранител. Во периодот од 2020 до 2024 година се евидентирани 508 случаи. 186 од нив се силување на девојчиња под 15 години. Во периодот 2020-2024 година се евидентирани 508 случаи на сексуална злоупотреба на деца, од кои 455 девојчиња се јавуваат како жртви и 53 момчиња жртви. Најголем дел од случаите се однесуваат на тешки кривични дела, како силување на дете под 15 години, 186 случаи, полов напад и силување, 99 случаи, и вонбрачен живот со дете со 96 случаи. До крајот на 2025 година регистрирани се уште 96 нови случаи. Во текот на 2025 година во земјава се евидентирани нови 96 деца жртви на кривичното дело против половата слобода и половиот морал, од кои 88 девојчиња и осум момчиња. Повторно, најчесто како регистрирано кривично дело е силување на дете под 15 години. Од Канцеларијата на Народниот правобранител укажуваат на почести изрекувања на максимални казни за превенција од повторување на делото, како и на дополнување и поголем пристап до регистарот на педофили. Регистарот на педофили функционира, меѓутоа факт е дека тој треба поредовно да се ажурира и секако да биде подостапен, односно да се едуцираат и да се информираат сите заинтересирани, почнувајќи од детските градинки, образование, па и семејствата, многу почесто да пристапуваат за да може да видат, да имаат увид на тоа кој се јавува, односно кој се регистрира. Еден од последните случаи е 14-годишно дете во Гостиварско кое подолг период извршувало облјуба врз неговата помала сестра, а во два наврати ја натерал и на сексуални односи. Јавниот обвинител во овој случај поднесе посебен предлог мерка притвор за 14-годишното момче.